Зборуваме пред се за објавата на најновата можност за учество на младите во проектот на УСЕИТ за граѓанско учество. Разговарам со Мартин Милошевски, програмски менеджер за проектот УСЕИТ за граѓанско учество во рамките на Националниот младински совет на Македонија. Добро ви утро и добро ни дојдовте. Добро утро, добро ви најдов, благодарам за поканата. И Анита Николовска, стипендист на проектот на УСЕИТ за граѓанско учество. Добро утро и до тебе, Анита. Добро утро до вас и фала ви на поканата. Да им објасниме на гледачите што значи младинското учество при се Марти. Младинското учество е една активност која возможува на младите да се вклучат во заедницата, а во исто време да им дадеме можност за на располагање на ресурси и друг вид на активности со цел они да ги подобрат своите вештини, но исто така и да допринесат за активно вклучување во заедницата и на тој начин да помогнат и на самите себе, но исто така да помогнат и на целото општество. Така, кои се се активности на проектот на УСЕИТ, да му објасниме на гледачите кои што ете сега не гледаат, сега се вклучуваат во разговорот? Проектот на УСЕИТ за граѓанско учество е 5-годишен проект кој започна со реализација од 2016 година. Моментално сме во третата година од нашата реализацијата. И во рамките на проектот се организираат активности, односно се дава можност за вклучување на граѓански организации, но половина проект е насочен и кон младите. Токму оваа програма која денеска ја најавуваме е дел од програмските активности кои возможуваат активно вклучување на младите во јавниот живот и во општеството, со цел да се мотивираат да се вклучуваат, но исто така се мотивираат и да работат кон подобрување на самите себе. Така. Е, сега во рамките на проектот може малку да позборуваме и за ЛИТ МК програмата. Веќе има можност гледачите да го видат овој флаер кој што ни го донесовте. Што означува истата, да објасниме малку повеќе за оние кои што може би сакаат да се вклучат. ЛИТ МК е годишна стипендирана програма за млади и даваме можност на 20 млади од целата територија на Република Македонија да учествуваат во активности кои возможуваат теоретско, но и практично надградување на нивните вештини. Мартин, еве ги фотографиите, да. Ми вела дека да ги прокоментираме, точно, за да знаат што гледаме. Во рамките на програмата даваме можност за 20 млади кои имаат своја идеја да реализираат мал краткорочен проект во кој трае 6 месеци. Добро. И во рамките на тоа што они планираат и они што имаат желба, креираат активности. Нашата подршка е и, да кажеме, програмска и финансиска. И им даваме целосна подршка во целиот процес на учење и во реализацијата на проектите. Така, така да... за млади, кога станува збор, само да нема недоразбирање, станува збор за студенти, така? Или и за средношколци? Работиме со група од 18 до 25 години. Одлично. Односно, ти оние кои сакаат да се вклучат и кои може да се вклучат, треба бидат на 18 до 25 години. И даваме можност за учество на Академија Лидерска, даваме можност за менторска подршка и реализирање во нашето општество на конкретна идеја, идеја која е поддржана финансиски, како што напоменав, но идеја што е, која е поддржана и во сите други делови во однос на подршка за идеи, за насоки, за реализација и така натаму. Така. Ните, ке те вклучим и тебе во разговорот и ти си дел од овој проект во одгледна точка што си стипендист. Како помина целата таа програма? Дали беше задоволна? Што се случи едно твоје искуство? Така, како што напомена, ја бев дел од втората генерација на ЛИД МК стипендистите. Така што можам да напоменам само дека едно одлично искуство кое што заврши, односно завршува се уште, затоа што остануваат контактите со сите оние луѓе, односно останатите стипендисти кои што беа. Започна пред, речи се, цела една година, така што долго време имав желба за некаков проект, односно за одредена тема која што сакам да ја реализирам и токму затоа ЛИД МК програмата видов дека е една многу поразлична. Кога ќе слушнаме ние стипендија од мене асоцирана нешто на што сме навикнати, меѓутоа ЛИД МК стипендијата е навистина нешто повеќе. Затоа што е повеќе од тренинг кој што одиме, го посетуваме и се враќаме задржувајќи ги вештините кои што сме ги стекнале само за себе, меѓутоа ова беше поразлично затоа што бевме на 10-дневна академија, која што навистина беше интензивна програма и ни даде многу искуство едни од други, многу научивме, за после тоа да се вратиме и да ги имплементираме нашите краткорочни проекти, кои што, иако ги викаме краткорочни, прават навистина голем импакт во заедницата. Така што траја проектите 6 месеци, замислете 20 млади луѓе со 6 во 6 месеци со 20 различни теми кои што подобруваат некаков проблем или предизвик кои што доаѓаат самите нас, а не ни е наметнат од некој друг. Така, кој беше вашиот проект конкретно? Работав на тема ментално здравје. Така што
Проектот се состоеше од неколку активности. Започнав најпрвен со истражување на состојбите за младите поврзани со менталното здравје, спроведов неколку фокус групи, од кои што извлековме заклучоци и препораки, кои што понатаму беа доставени до различни релевантни фактори на тема ментално здравје и младите. Mm-hmm. Запотоа да ги вклучиме младите во дводневна работилница за развој на лични вештини, но исто така интересен дел од мојот проект беше и на кафе со психолог. Настан кој што се одвиваше три пати на три различни локации во пуштена атмосфера, разговарајќи доста млади луѓе, разговарајќи со психолог, на кој што одговараше на сите нивни прашања поврзани со менталното здравје и оно што нив ги засега. Супер беше одзивот, бидејќи присуствува многу млади и видов дека темата конечно станува актуелна и кај нас. И за на крај да завршиме со конференција на темата, каде што беа презентирани заклучоците од фокус групите и работевме на три различни теми со родители, училишни психолози и наставници и со група од млади луѓе кои што секој во својата област дискутираше како младите подобро да се снаоѓаат со менталното здравје и да бидат подобри од тоа што се денес. Одлично. Мартин, да им објасниме на гледачите за на крај која е вашата порека, дали продолжува ЛИТМК програмата во вашиот проект, дали ако се некои заинтересирани може да се вклучат? Денес се најавуваме третата генерација, односно повик за нова генерација на стипендисти, која ќе ни биде трета. Сите оние кои се од 18 до 25 години и кои имаат желба и мотивација да се вклучат активно во заедницата, имаат желба да учат и да се надградуваат, се оние кои се потенцијални учесници во третата генерација. Не бараме да се има посебно постоечко искуство, бараме желба и мотивација и таа желба и мотивација ја наградуваме и даваме поддршка во унапредувањето на целиот професионален личен развој на младите луѓе. Повикот за трета генерација е отворен до 8 октомври, 12 часот на Пладне. Сите документи и сите работи за аплицирање се наоѓаат на интернет, на нашата веб страна и на социјални мрежи, со оглед на тоа што младите се најприсутни таму. Сите заинтересирани можат да ги најдат податоците на www.nms.org.mk или на Facebook профилот на Националниот младински совет на Македонија. Исто така може и мене да ме контактираат со оглед на тоа што го има мојот контакт таму и да ги охрабрувам сите да аплицирате, да бидат дел од позитивното искуство и наредната година да дојде некој од нив тука заедно со мене и да разговараме дополнително повторно за нивните позитивни искуства. Одлично. Ми беше чест и задоволство што бевте дел од утринската програма на Македонската радио телевизија. Ви благодарам за гостувањето. Ќе се видиме во некоја наредна прилика. Благодарам. Благодарам.